Здраво, здраво. Како сте? Ние сме добро расположени. Спремни сме за уште едно дружење со вас. Во денешната емисија ќе се запознаеме и со Златко Николов од Скопје, кој има 58 години, тежок 150 килограми и 50 годишната Тодорка Тасева од Скопско Режаничино. Златко Николов. Да. Добре дојде во Диетална добро максимална. Дали може да ни се представиш на кратко кој е Златко, од каде доаѓа? Златко доаѓа од Скопје, 58 години, женет, 2 машки деца. Колку како и јас. Да. Колку години имаат? Па едниот е 91, вториот е 97. Добро, тука се близко. Да, близко се. Женет вработен моментално во пивара, дистрибуција. Долгогодишно работев као лаборант во градежништво, со бетони и такви работи. Моментално физичка ли ви е работата? Физичка, да. Физичка, нели? Да. Пошто е утовар, мислам, утовар не е истовар, нели, во продавници достава на пијалоци. И ви пречи дебелината врз Па да, пречи ради годините, али не толку. Пошто мислам дека сум јас скоро цел живот ваков, така да и малку сум навикнат на таа работа. Да, тоа сакав да ве прашам. Дали Да. секогаш сте имале Секогаш, за физичка, јас не сум имал, значи, доека работев 30 кусур години во градежништво, не сум имал некоја физичка работа, активност, да, пошто тако ми беше работата. Пошто тоа се затвори, морав да барам друга работа. Добро, а дали приватно надвор од работава го користиш времето со некоја физичка активност или одмараш тогаш? Не. Па затоа мислам дека сум физичка имал. активност Да. доаѓа Немам тоа сигурно. физичка активност никако. Тоа сакам да прашам, има Дефинитивно. Да. Утовар, истовар, да. мислам дека на пивара Значи, утовар немам истоварот по продавници и цел ден си на работа утепувачи. Дали Рековте имаш- цел ден, извини, да. Рековте цел живот се Да, сте тако во сум, да. вода. Зошто сега се решивте да... Па јас покушавам цел живот да се решам од тоа, ама некако не сум упорен. Некако не А не мислите знам. дека во шоуто Па со вежбање, да, пошто немам никаква физичка активност. Знам дека тоа ми е најголемата ман. Не. Може ли да ми Јас кажете мислам, Да. кој е вашата искрена, како се храните вака накратко, генерално, не мора да одиме во детали. Па нели? јадам скоро све. Значи не одбирам, али последно време пак гледам, значи Дали моментално многу сега јадете јадам- леп? Па леп. Не, мислам, по моје мислење дека не јадам многу леп. Затоа што сега последно време држам као некоја диета си, после до 12 сат не јадам ништо, после 12 јадам. На аутофагија сте, значи. Па веројатно на Интермитент интернет го видов. Не. До 6 сат 7 и не прекинувам, тоа моментално е сега. Да речам месец, може и 2. Дали има некој резултат? Мислам, Имаше дали у се почетокот, чувствуваш меѓутоа подобро? имав повреда на ногава. Мускулот ми беше малку пукнал таа работа од физичката од пивара. И лежев, уште сум ја уште на болување, меѓутоа се опри ногата. Лежев доста, мислам, месец дена лежев и така да. А што со ногата? Па мускулот го повредив при бутање на палета, како да го објаснам, на таа палета, да речеме еден тон, јас се бутам со палетар, така да се повредив. Али се дешава и тоа, мислам да... Имате ли друг некаков здравствен проблем освен тоа сега што би се Па случило? не, па јас здравствен нормално пијам терапија, пошто сум ја 58 години, пуничок, За крвен дебел. притисок пиете терапија? Да, за крвен притисок, мислам дека Сите. малку го стабилизирав у последно време. Со терапијата? Па да, и со терапија и со ова што и помалку внесувам храна моментално сега, може да речам леп помалку јадам, еднаш дневно јадам. А пешачите ли, движите ли вака Не, надвор? па Рече, тоа е, да, не, рече, не, да, не, да. немам јас тој проблем може. И сега има проблеми со ногата, така да... Да, мислам ногата више ја решив, мислам не е тој проблем више Сега, го сега можеш да се движиш можам, без можам, проблем. можам така. без проблем, да, ама Дали Тоа јадете вика. кога ви се јаде или така, од навика, од досада? па јадам, па не од досада. Па дома кога човек седи така. Дома кога седам, да ми се пријадува, ама гледам да избегам, да чекам сопругата да кога да например од работа да седнеме заедно да јадеме. Сами некогаш готвите или не? Сам, да, готвам. Чекате сопруга? Готвам, али претежно да чекам сопругата и да јадеме заедно. Спремна ли е она да ви готви, а не мислам храна за да... Да. Добро. Да, спремна е, мислам, не. За души јас готвам кога сум слободен, ма да, она си готви сите тие работи. Салат јадеме ли?
Да, Да. пред јадење со раки. Така. Само што сакав да правам. Тоа, значи, тоа ми е кој некој ритуал, че пред јадење Затоа правиме прилика колку салата. килограми имаш сега во моментов? Јас последен пат кога се мерев пред да почнам со тоа диетата 12 имав 147 Од прилика. така имам, мислам дека си имам повеќе. А колку мислиш дека можеш да ослабеш за овие 3 месеци? Еве гледано од претходната сезона, ако си не прател, Ја мислам 20 кг дославно ќе бидам задоволен. 20 килограми да ослабеш. Ако тоа е добро. Одлично. Би бил задоволен ако Не треба повеќе според мене. Кого Според повеќе ќе рецепт. слушаш? Да. Вероника или Бубе? Молам? Кого повеќе ќе слушаш во врска со храната? Па Вероника ќе или слушам Бубе? било кој, ја мислам ќе Било бидам кој ќе ви се упорен. падне, пошто Да. ние сме група Така. и они се група, така не поделија. Јас Мислам имам дека ќе бидам упорен у тоа да се придержавам строго. прашање имам едно, извинете. Поведете. Спомна дека си пуничок уште од дете. Сега ме Па да. интересира спортска некоја историја како дете си тренирал или нешто си Спортска вежбал? историја имам у средно школо, тренирав бодибилдинг, да речеме фитнес. Така. На олимписки базен имаше, или као млад човек. И Колку време, извини? имам, да не ве излажам сега, може една година, пола, сакаше човекот да ме спрема за тој спорт, ама јас пошто млад и не кеф. Само дев така чисто рекреативно, али човекот ме виде дека што знам. Ми рече имаш потенцијал. маса, имаш Така, се, да. сакам да те спремне, викам не кеф. Нормално и тоа го прекинав. Ете, нека било. Па пола сега на година, 58 години да те спремеме јас и Гаго. Ако јас мислам дека сум способен за А дали Физички ако тие еве работи. почнете со исхрана и во шоуто и ако не видите првиот месец резултати, дали може би тоа ќе ви направи да не сакате? мислам дека не. Мислам дека Нема да изгубите самодоверба. Нема, Тоа би- мислам цел живот ми е желбана да ослабам малку Ослабе, да. Секој може ако сака. Да, Само не треба да поставувам, проба, да. да. Знаете дефинитивно. зашто? Ние сега сме ги таложеле овие Така. оваа килажа сме ја качувале со години, години. а луѓе се обесхрабруваат кога нема да ослабат за месец дена. И мислат Не, дека А тоа не е не е правилно јасно, тоа тоа, не е јасно, нели? не. Значи да, затоа и прашува, затоа што вака сега ме интересира за колку време мислите дека ќе добиеме некој резултат кој што ќе го Да ви кажем искрено, стварно не знам. Пошто Така, може би Не, не е знам, бил. не сум до сега. Не сте пробале може Највише во сум скоро ослабнал, време. Највише у војска кога бев у JNA. Охо, Тоа значи имав- одамна. Да. Тоа зборам, значи Чим јана ја да, спомнувате? JNA, значи на 18 години. Тоа само ме ослабнав, тотално бев ослаб. Значи Мајка функционира ми на се строг суши режим, да. дека сум нешто болен кога ме виде толку слаб. Али за 3 месеца се вратив. На Така својот. прочита во прашалникот риболов. Да, тоа ме обиден И од спорт. тука се хоби. и од тука се и Па и од тука спорт, се да. Да. килограмите. Цел ден Така. ловење Да, риба. ама знаете ли Јас риболовот колку е чекам- добар за да. ментално здравје? Да, се Па, според. Чекам многу секој добар. викенд Да. и дојран сум, тоа е. Одојран. Да продолжите со тоа, Па и само си да продолжувам. метнете физичка активност Е, друга тоа, и да. правилна исхрана и тоа рибче Па што јас- ќе го јаде, фатите да си го каснете. Златко ја Возев како точак порано, така да мислам дека и сега го спремам више точак од Као поранешен рибар да те прашам. Како ловиш со тапа или на тапа, тешко? тапа, ништо, Со строго тапа тапа. најубаво, тоа е Строго, тој прави, мислам, за мене да, риболов. и според мене тоа е вистинскиот риболов Така, затоа така. што цело време ја гледаш тапата, ти И треба осетот ти да го концентрација, фатиш, така. ти треба се тука си и се фокусираш, многу луѓе мислат дека Автоматски се риболовот е- исклучуваш. Да. Не, Се многу е. исклучуваш да, Да, за ама се. на риба лесно Да. поминеш, не треба да Така. му кажеш со среќа ќе те утепа. Тоа се више Како е малку да излеземе од тема на Дојранско рече така? на Дојранско, да. Дали, Таму сум дали претежно уште и има црвено перка? Јас немам одамна, Има значи црвено одено. перка, има А, лињак, има Значи крап. лињак уште има да крапот. Да, има, Крапот или има. шаранот како го Има кажа. сега бев јас пред забрана, сега е забрана више дојдам. Добро, сега ќе Бев- почнеме рестењето на Да, крапот. сега е забраната од понеделникот до прошлиот викенд бев, така да слабо Одлично. беше, меѓутоа одам. Одиш на едно крапче На направено со ментална- многу да, сол, налика. со многу Црвено зеленчук, перка, одлично. се, мислам, јас обожавам риба. Да, и црвено перката Така е многу да, вкусна да, риба. Има нешто што не Специфично. треба да јадете, не, што не смеете, што Немам ништо да се забрането, Све пошто може јас да пијам и терапија и за срце, не оти нешто што знам, али Што пиете, блоксан? не. Не. За циркулација на крвта тие како Аха, добро, готово. факсори како ги викаат сега. А се пошто примав за многата тие клексани, малку го прекинав. Али сега мислам тоа е Значи посоветен мора да доктор. почнете, мора. Време, така. Па да, јас кога да отидам на лекар, секаде на преглед, прво што ми кажуваат, да ослабно.
Ма тоа е скриена болест, а тежината накачана. Многу полесно ќе ви биде, подобро ќе се Па мене чувствувате. се поише ми смета. Добро, Да, нормално да. тоа како Да, оди со да, годините, така. мора да се внимава. Јас се надевам дека ќе успееме заедно. Па Дефинитивно. затоа и се пријава па сега. Ако слуша, Па да. Па чиму Да, затоа што на пример Не, џабе значи, Чиму ако Јона ослабел, значи имавте режим ја Каде ќе го бевте стиснеме. каде Да. бевте во војска? Во Панчево. Во Панчево. Таму ми беше тоа буката како ја викат првите 3 месеци. Тогаш највише се слабее. Кога те тера тогаш кога се знам и јас сум Кога бил во имаш војска. физичка активност е после ја пошто бев Ползење, инженерија, трчање. возе ваљак таму, машинерија, така, после се си работа и нема таму, значи таму е се со физичка Кој активност. не бил во војска не знае, И се особено станува рано Јана. и се трча. Особено Да. Јана. ја едноставно викам дека треба да се врати во Да. Треба да се врати, И тој особено- режим што го имаше Јана, Ете мислам, така. таков режим ја. Особено зимно време кога се станува во дури не е ни разденето, а можеш да ти на трчаш. физички. А позади јас, И пошто сум вежби. бил исто, не сум можел да трчам, не ме оставале, нели, сад няма човекот со стапчима капетан ми мавал да трчам напред. Не ме Да, остава. нема таму Нема поштеда оставање таму. нема Браво, поштеда, така. штом си пратен во војска. Али затоа мора- после барабар трча со сите други, така да. Затоа Гледате кажам се е време. 147 Па може и килограми поише имам од прилика. За крај. Спомна преска околу 20 килограми. Па толку 20, може и 30. Еве, не Ама пак нема да бидете до идеалната и да ги Ако, симнете кога ќе знам. заврши шоуто, Знам. нема. Дали ќе продолжите после? Со исто сами. Мислам дека и Сега, сакам сега, да еве, за 3 Ја и- месеци, од утре почнуваме да вежбаме, Добро. 3 пати неделно. Исхраната ја Добро. добиваш од некој од нутриционистите Добро. во која група ќе се паднеш, кој ќе ти биде спротивен. Желбата. 147 килограми. Колку сакаш да ослабиш? Тоа 120 би Океј, сакал. за 3 месеца, да. Би сакал до 120. Треба многу али да- пак би продолжил, пошто јас стално се решавам, идам сега да вежбам, идам да прашам, да почнам е да тоа. вежбам. Значи, желбата И е не некаде- можам никако да се одлучам Ви да треба отидам. некој да ме Желбата е мотивира. некаде да биде Треба да ме така. бутне некој да. Па треба, Значи генералната желба е да дојдеме до 100 точка. Си кажа, првите 3 месеци. Ама не може за 3 месеци, ама Стопче, затоа не, треба не, да продолжите. Генералната Да. желба, не Да, зборам да. сега за 3 генерално, месеци, да. него желба во која на пример се гледаш за едно 3-4 години. Така да. Златко се да. гледа со 100 килограми Тоа или уште подобро 99, Да, да не биде тоа троцифрена троцифрен, бројката. дефинитивно. Тоа мислам И- дека не знам. А ја мислам дека Зошто? дека Не, дека таа возможно е. лажа ти би ти одговарала затоа што ти природно си крупен, гледам имаш и крупни коски, тоа добро го видел тренерот во Да, Олимписки, тоа беше во 90-тите години, јас се сеќавам, па пошто така, ја учев да. во Корчагин. А може и и пред 90-тите беше јас. Понекогаш одевме таму, имаше баш Тоа долу подрумот добар беше. клуб во подрумот, Да, беше па доле. таму морав за спортска медицина, иначе не те примаше да вежбаш. Да, така да добро проценил тренерот и тебе мислам дека килажа која што ќе биде под 95 килограми нема да ти одговара затоа што таква ти е Да, конституцијата на самото тело, така да еве совет од мене ако дојдеш до 95 мислам не треба повеќе. Така, така. Хипотетички Само да зборуваме. се стигне. Само да се одржува тоа, значи не одиме по онаа табела која што е нели со висината и со килограмите. Секогаш треба да се гледа и самата градба на човекот според мене. Сега не знам колегиве, они сите си имаат свое мислење, они се тренери, да нонстоп се со луѓе кои што тренираат, нели мускулна маса и слично. Според мене тоа е идеалната тежина која би била ако успееме да дојдеме и до 120 за 3 месеци, тоа е значи врв. Го запознавме Златко Николов. Ни остави убав печаток. А сега да се запознаеме поубаво со Тодорка Тасева. Добар ден. Добар ден. Дали може да ни се представите? Јас сум Тодорка Тасева од Илинден. Имам 55 години. Мажена, 3 дечиња и внука. Браво. Супер. Се пријавивте во диетална максимална. Да, Имате ли трема? малку. Малку? Малку, да. А која е причината поради која што се пријавивте? Па причина е, Освен килограмите. освен килограмите, дружбата. Супер. Да, дружбата ми е сакам да се дружам и така да.
Тоа ми е најбитно и нешто пак да симнам од тоа, од килажа. Од килажата. Да. Дали ви се допадна претходната сезона? Да, ја гледав цело време, значи ја следев кога можев од работа, значи кога не сум на работа, се гледам да ве следам да видам како И добри до крај ве? добри ве. Супер. Да. Дали сега се занимавате со некоја физичка активност? Трчање. Трчање? Да. Супер. Пошто ја работам како обезбедување, значи повик сум движење и така да. Баш интересно. Да. Супер. Се уште работите така? Да, работам се уште и така. Има ли кратци? Не сум ја во тој, јас сум со дечиња, во школа сум сега, да, баш со убаво. дечиња Супер. сум, тоа е. Значи се грижите за нашите деца. Да. Супер. Ајде, ќе ја прашате нешто Тодорка? Вероника? Ајде, Тодорка, еве јас да си ги имам прашања некој за тебе. Дали некојаш претходно сте пробале да послабнете? Ја сум пробала 2 пати, значи и сум имала за 2 месеца само тоа утрчање, значи утрчање и со диета на исхрана. Има послабно 33 кила. За 2 месеца? За 2 месеца. Тоа сите ми се чудија. И зошто? Што се случи да ги вратите килограмите? Немавте мотивација или? Килограмите ги вратив зашто кога отидов, кога се селив од стан во куќа и 1 година паузирав со работа и така килограмите си ги качив. Емотивно јадете? Да. Добро. И, Под стрес? да, под стрес, да. Добро. И тоа. Добре, ја би сакал нешто да ве прашам. Вака сега ме интересира дали користите некои медикаменти, дали имате некоја терапија или не користите ништо? За притисок користам. Добре. Ненобил ли как се тие и значи, енап, тие за мала притисок. хипертензија има. Да. И тероидната. За тероидна тие. Имате Тоа. хипотироидизам или? Или Хашимото. Хашимото, да. Обично голем дел од луѓето сега ја има таа диагноза Хашимото, што не е проблем. Од стрес, тоа. Да, Тоа е све. меѓутоа, која е вашата желба, дали имате некоја цел повторно да достигнете некоја бројка од 30 килограми или е нешто помалку овој пат? Сега е помалку барам 15 или 10. Зошто е толку? Толку сакам. Ја мислам дека со ваков тим као нас ќе успееме заедно доколку и вие нели соработувате и доколку најбитно е да имате таа желба и волја и како што кажавте трчате, значи физички активни сте, не сте некој што почнува од почеток, значи телото има некои навики за физичка активност, така да мислам дека би имале според мене некој успех. Ќе видиме, ќе каже крајот. Сепак. Гаго? Јас имам едно прашање. Дали Повели. имате некакви болки телесни, половината зглобови? Само колку малку на десната, значи тоа, немам некој Имаме некоја стара повреда или стара повреда. Да. така да? Да. Тоа друго немам нешто болки. Во секојдневието Сега не лимитирали во одредени секојдневни обврски задачи? Имаме лимит? Не запира нешто да правиме или не? Не. Не? Супер, одлично. Штом трча? Да. Да, не. Утрчање сам и ти кажам, со деца и стално сам ја на нога, значи со деца. Значи тоа ми е поголем плюс. предизвик, кој ќе ви биде, исхраната или вежбањето, мислите? Вежбањата. Па мислам дека вежбањето сега. Мене ме интересира кога станува збор за храната. Дали имате некоја храна која што мислите дека придонесува за зголемената телесна тежина, која што вие малку потешко да ја оставите? Дали имате некоја рутина, да речеме, после секој оброк, дали внесувате нешто благо кое што содржи рафинирани шеќери и слично, или повеќе сакате некоја масна храна или слично, да на некој начин да видиме од кај доаѓа акумулирање на телесната тежина, дали се тоа масти, дали се тоа вишок на шеќери кои што ги внесувате. Така накратко да ни кажете која е вашата рутина во исхраната, не мора Начин на детално, исхрана, да. меѓутоа некој начин на исхрана кој ви е ритуал, кој што ви е секојдневен. Може И што мислите дека поради таа сте доаѓа до сте себе зголемена. сте ги накачиле? Благото
многу ретко сега благо јадам, порано да, сега ретко благо, значи благо. Лебо ја мислам на мене ми. Сакам леб, одма тежината со лебо ми е Поготово ако сепак. јадете бел леб, Да, што што е исто како шекер да тоа е, јадете. нели, знаеш сега на тестенини, на себе леде бурек или било што, тоа ме качува, значи. А за мрсна храна избегнувам мрсна храна, а не внесувам салати, тоа ми не проблем. тоа Најголем баш проблем. најголем Не, тоа ми е најголем според проблем мене, што не да, внесувам исто. салати, овоше, нели тоа. Тоа е држи сити. Газирано не пијам, а сокови воопшто други, вода и вода ретко пијам. Значи тоа ми е проблем. Значи ја може Сега само и со да- пола литра ја цел ден да поминам. Не, Сега и да сакате, да не сакате ќе пиете кога ќе вежбате. Да знаете, Ето, ќе најмалку 2 литра вода, Да. кога вежбате дури и 3 литра вода, еве колегиве што вежбаат, што се тренерите, ќе се претпоставам, ветерат, ќе се јел, согласат да. со тоа и ќе работат на вас на тоа. И секако, значи, морате да внесувате храна која што содржи растителни влакна за да може Да се чувствувате целиот- сити. да се чувствувате сити и целиот гастроинтестинален тракт да функционира онака како што треба и да се исфрла дел од тие тој вишок што го имате за да не се таложи во вашите црева и секаде во останатите ткива, значи проблемот е што не внесувате вода и проблемот е што не внесувате храна која што содржи растителни влакна, значи Сложени, да. многу повеќе зеленчук и овоше. Некој ќе ви дадем и рецепти како да направите некои вкусни зеленчуци кои што ќе може да ги внесувате повеќе за да успееме да ја намалиме. Тоа Многу- е, мене тоа е проблем што ја за салата, да речеме, што треба да го внесам, ја тоа не го внесувам. А зошто? Па Не сакате, не ви е вкусна или од ете да што да ги е, спреми? Да, измјам да спремам, па треба некој да ме спрема, ќе изедам. Па ќе ама, најдеме знаете ли да како? ја спреми. Знаете ли како велат? 50% од резултатите што ќе ги добиете е во подготовката. Еден ден е доволно вие да се подготвите. У недела, ефтина струја, нели велат. Доволно и да испечете зеленчук и да сварите нешто и тоа да го имате за наредните 3 дена. Доволно ви е. Само, нели, изговори. Секој може. Да. Порано да, ако бев 33, кога симнав тогаш, јас салати си правев од вечер, значи стално за Сега работа. мора пак да се вратиш Ама на сега- стара. Имате добар рецепт, значи имате добро искуство, значи ќе го споиме тоа претходно искуство и ние заедно со Да. ново искуство ќе направиме, јас мислам дека добар резултат, затоа што добро е што вие еднаш сте ослабнале, значи вашето тело покажало дека може и тоа Само колку памти. години било? и- Колку години сте биле? Кога сте ослабнале? Пред 5 години. Добро, не е тоа толку. Голема разлика, да, пример, пред. Не е голема разлика, значи тука некаде тогаш сте имале 50 на години, сега имате 55. Така да одлично мислам дека би можело тука да се добијат многу добри резултати, само да го примениме она што Леле, ама нели ја заедно ќе уплашивте Тодорка. осмислиме. Не, само баш ја немој охрабрив како што ме, јас кажа, не 30 кила, затоа што брзо симнување долгорочно нема да ги задржи. Ете сега кога се пријавив имам 93, ам сега мислам дека мислам са моја вага, имам 86 сабаља. Браво. А како тоа Кога се пријавив постепено? само постепено вака да се мисли. И го тргате лепчето. Да. Без леп. Да. Има ли гардероба некоја што сакаш да ја облечеш од порано? Ау. Има многу. Ау. Значи гледаш уште една Одбери си мотивација. денеска кога ќе се вратиш дома, одбери си, не знам, некој панталони, некоја Стварно кошула. сум била во сукна, во... Ета така значи или сум- некоја сукња, пробај, сликај се. И се надевам дека ќе влезеш во шоуто, дека ќе те одбереме и дека Дај Боже. ќе влезеш во некоја од тие облекла Дај кои Боже, што ќе ги видам. имаш. Тоа ми е гардероба имам. Имам јас едно прашање. Сонот каков е? Спиеме ли доволно на вечер? Дали Спијам. се одмараме? Да. Да, Од одмарам. колку часот прилика? Можам да легнем од 9 до сабаље до 4. 4 сум будна више. Мој човек. Да 10 пак 4 Добро, сум одлично е будна. тоа, 8 часа е сосема доволно Да, за возраст, дури и премногу, според мене околу 7 часа Да, се после сте доволно, 50-та да. година, доволно е околу 7 часа ако работите тешка физичка работа или ако сте биле активни во текот на денот, може 1 час повеќе. 8 часа се сосема солидно и доволно за телото да се регенерира, а тоа е многу добро што се легнувате во 9. Тоа е Хормонот Тоа е- на раст тогаш, и хормонот на раст и другите хормони е Мелатонин, многу браво. битно. Значи после според мене 9 е Девет, одлично десет, и 10 кој би да. можел
да отиде во кревет, тоа е нешто идеално кое што треба сите да го практикуваме. А ретко го практикуваме во денешно време. Од 10 до 2 е најбитниот сон. Обично, да, од 10 до 2 кога тогаш се случуваат многу работи. Се регенерира хормонот на раст, се регенерира нашето тело од токсини исто. Јас имам една поговорка, кажувам, обично легнете си истиот ден кој што сте станале. Значи да не биде тоа после полноќ, значи истиот ден, а кој може во 10 уште да легне да заспие. Тоа е нешто идеално и е клуч за добро здравје, па и за целиот метаболизам кој што го имаме. Обично луѓето, ако остане после 10 часот, нормално е да чувствува глад затоа што е буден, има сепак некоја физичка активност и самиот мозок троши многу калории кога сме будни и тогаш посегнуваме по некоја храна и тогаш е најголемиот проблем, ќе си изеде нешто навечер и ќе се легне да се спие, го оптеретуваме и желудникот и останатите органи на место. Сонот, дефинитивно кортизол се крева кога ја гледам да вечером до 6, значи да не баш, да одлично, што да направиме вечерата салата да биде, тогаш ќе биде и протеини има од се. Секако и протеини секако ќе ставиме некои семки во салатата. А за семки јадам, да, такви работи. Браво. 50 грама баде ми се доволно протеини според мене навечер. Пред спиење. Така да воглавно ја мислам дека заокруживме, направивме една, да кажеме, еден сублимат на сето она кои сте вие, што сте и вашето искуство тука доста ни помогна, нели, да добиеме една слика како би можеле да работиме ви колегиве со нивните програми кои што ќе ги направат за вас, нели, секако доколку ве одбереме. Јас мислам дека тука би можеле да го завршим интервјуто, нешто ако имат колегите да додадат. Колку мислите дека очекувате да ослабнете? Нели сте ослабнале 30 кила, рековте дека 10 до 15 сакате. Колку се мислите, очекувате дека ќе ослабнете? Ја мислам дека ќе ослабне. Ако не у килажа у обем, може. Да. Најбитното нешто. Да. Значи можно, значи ако не у килажа у обем, сигурно, тоа сум сигурна ја. Дефинитивно. Со спорт, со правилна исхрана, мотивација, бодрење, тоа е многу битно, особено првиот месец. Ето, мислам дека ќе постигна. Биди спремна, спреми го дома парчето облека која што сакаш да ти биде спремна после 3 месеци. Па сега нема да влезам како ќе. Држи палци и се надевам дека ќе те одбереме. Ти благодарам. Благодарам. Не треба да се плашиме од промената. Треба да веруваме само дека таа ќе донесе прекрасни големи работи. Својот живот, начинот на исхрана и животниот стил би сакале да го променат и нашите пријавени кандидати кои ги запозна стручниот тим. Секојдневните рутини почнаа да ми стануваат секојдневни предизвици. Сватив дека очите помагала ми го отежнуваат животот. Затоа го направи вистинскиот чикор. Лазерска корекција на диоптрија во Промедика офталмологија со можност за плаќање на рати. Закажете преглед на 0800 301 30. Промедика офталмологија. Гледај подобро, живеј подобро. Твојата природна изворска вода во умна амбалажа. Таа е 100% рециклирачка. Мислиме на природата, на иднината, мислиме на тебе. Изворска. Лебот како важен дел од секој оброк треба да се избира внимателно. Тонус не содржи брашно. Се подготвува од цели изртени пченични зрна, без адитиви, конзерванси и вештачки ароми. Благодарение на патентираната технологија и уникатниот рецепт на Тонус, сега можете да уживате во најздравиот леб за вас. Тонус содржи витамини и минерали кои го зајакнуваат имунолошкиот систем. Тонус, лебот на иднината. Урбана линија на твоето секојдневие. Оригиналност која плени со полна самодоверба. Направете промена и дајте му свежина на вашиот живот.
во центарот на градот. Студио Катен Кат. Имаме тешка задача, да преспиеме па така свежи, да се изјасниме во утрешната емисија. Ја веќе знам за кого ќе гласам, ама утре ќе ви кажам. Довидување до утре. Во исто време на Канал 5 телевизија.